Биса со обвинувања до СДСМ дека сака да ги одложи локалните избори и дека законот за јазиците го користи за таа цел. Што се однесува до распишување на избори, мислам дека целата јавност, но и ние исто така, сме во исчекување дали на 6 август председателот на собранието ќе ги распише тие избори. Особено по последниот настан кога законот за употреба на албанскиот јазик не се договори во владата и мислиме дека тоа може да се искористи како причина председателот на собранието воедно и пратеник на ДУИ да не ги распише изборите со причината или објаснувањето дека не се договориле за албанскиот јазик. СДСМ контра, локални избори ќе има. До крајот на неделата го очекуваме законот за јазици во собранието, вели Тунтев. Одредбите што се однесуваат на употребата на парите и на униформите ќе се предмет на анализа на Венецијанската комисија. Кога тоа ќе се случи, како ќе се случи, дали подоцна целиот закон ќе оди повторно на Венецијанска комисија, тоа е работа на извршната власт и на коалиционите партнери. Тие тоа ќе си го договорат. Битно, во овој момент нема ниту една причина веќе законот да не дојде во собраниска процедура и јас мислам дека само од техничка природа се сега причините, затоа што тој закон е дел од пакет закони, како што ви кажав, и до крајов на седмицава ги очекуваме да дојдат во собраниска процедура. И коалицијскиот партнер од редовите на ДУИ, министерот за здравство Арбен Таравари, вели дека е убеден дека набрзо се ќе се знае. Најодговорно тврдам дека нема никакви проблеми. Паралелно јазик, значи законот, ќе помине на влада и ќе се испрати во комисијата, Венецијската комисија. Така, ние како партија, тоа што сме го кажале пред да влеземе во влада, зборам за движење за реформи ДПА, тоа сме го кажале првиот ден кога не назначија за министри и влеговме во влада, тоа го кажуваме и сега дека тој закон ќе помине првите 100 дена на владата на новата влада на Република Македонија. Дали има недоразбирања? Нема недоразбирања. Дали ние ќе ја напуштиме владата ако не се реализира тоа? Нема потреба да ја напуштиме владата бидејќи сме координирани и тоа ќе помине. Според координаторот на СДСМ Тунтев, пратениците од парламентарното мнозинство се договорени да не ги користат годишните одмори, се додека не заврши расправата за разрешување на државниот јавен обвинител Марко Зврлевски.